Македонија ќе биде дел од новиот гасовод Турски тек, кој треба да биде замена за Јужен поток. Овој гасовод би можел од Русија преку Црното море, Турција, Грција, Македонија и Србија да дојде до Унгарија, а може би и до Австрија, најави рускиот председател Владимир Путин, која посети Унгарија и оствари средба со унгарскиот премиер Виктор Орбан. Одлуката главно ќе зависи од нашите европски партнери, дали сакаат стабилно, загарантирано и апсолутно транспарентно снабдување со енергенци од Русија, и тоа без ризици при транспортот, порача Путин. Најавите на Путин дават надеж дека во догледно време гасоводот може да се изгради, ако постојат многу нејасни прашања меѓу кои и кој ќе ја финансира изградбата, што значи многу пари, вели Владимир Анакиев, дописник на руската агенција ИТАРТАС, кој важи за добар познавач на состојбите на Балканот. Земји како Македонија и Србија сигурно не може да учествуваат во неговата изградба. Сепак за Македонија е важно што ќе биде дел од новиот гасовод, вели Анакиев. Директорот на Институтот за политички капитал од Будимпешта Петар Креко за Српски Блиц вели дека понудата на Путин за изградба на Турски ток дошла како гром од ведро небо. Меморандумот на кој ставија пара в Путин и турскиот председател Реджеп Тајип Ердоган е уште една потврда дека Русија е сериозна во намерите за изградба на алтернативен гасовод. Се предвидува гасоводот да биде со капацитет од 63 милиарди кубни метри, од кои 14 ќе биде за Турција, а останатите за европските земји. Почетна точка на гасоводот ќе биде компресорската станица Руская во регионот Краснодар. Русија неодамна, поради големиот број на законски и регулаторни обврски што ги наметна Европската Унија, се откажа од изградбата на гасоводот Јужен поток, што требаше да поминува преку Црното море, Бугарија, Србија и Унгарија и да стигнува до големиот центар за складирање на природен газ во Австрија. Планот за Јужен поток не предвидуваше Македонија да биде на главната траса на гасоводот, туку само еден крак од Србија или Бугарија да доаѓа во земјава за задоволување на незините потреби. Сега се отвара можност Македонија да биде на главната траса на новиот гасовод и да добива значителни средства од транспортот на газ низ незината територија.